Почитувачите на ликот и делото на Јосип Броз Тито, популарните титовисти и југоносталгичари, денеска со дефиле по кочанските главни улици го одбележаа Денот на Републиката на бивша СФРЈ, 29 ноември. Со препознатливиот декор тие се собраа на традиционалното стартно место во градскиот пазар. Ние како членови на Здружението на граѓани Јосип Броз Тито од Кочани сакаме да се потсетиме на тој светол датум и, како што рековме, за прв пат Македонија е признаена во состав на Југославија под уставното име. Сепак, една мала критика до властите не само во Македонија, туку во цела бивша Југославија, без да го прашат народот, така речено, овој датум го избришаа засекогаш, но ние, правите Југословени, никогаш нема да го забравиме овој датум и вечно ќе ја славиме. Придружувани од полициско возило кое ја предводеше колоната, тие продефилираа со сопствени моторни возила, со југословенски знамиња, обележја и слики на Тито, отпоздравувајќи им на граѓаните. На одбележувањето на Денот на Републиката не присуствуваше претседателот на Здружението Трајче Трендов поради здравствени причини, односно повреда, но неговите другари го очекуваат веќе на наредното одбележување на некое екс-ју празнување. За титовистите е несфатливо Македонија да не го празнува 29 ноември, затоа што тогаш, заедно со уште шест федерални републики, е стекната нејзината слобода, независност и за прв пат е признаена како рамноправна република, односно држава во заедничката Ју Федерација.